Во наполни паричникот со драхми тргна да си ја проба среката. Прва дестинација на рускиот новинар трафика во центарот на Атина. Yeah, but you don't accept drachma, do you? Drachma, only euro, Greek. I know, but it says grexit, so I thought maybe you already accept drachma. No, no grexit. Овој продавач добро знаеше што се драхми, за разлика од негова помлада колешка во грчка таверна, која сериозно беше доведена во заблуда. Drachma. What? Drachma, Greek drachma. Yes, we don't have drachma, yes? Yeah. But it says grexit. I thought maybe you already accept drachma, no? Oh, you are not a good information. Right, that's... I can't pay with drachma, no? No, not yet. Новинарот не успеа да ги прелаже грците, но на шега вели, драхмите ќе ги зачува до понеделник, кога се очекува епилогот за Грција во или надворот Еврозоната.